Додека се чека формалната одлука на Европската Унија за почеток на преговорите со Македонија. Уште лебди прашањето дали пак станува збор за датум за датум. Одлука има, но прецизен датум кога би започнале преговорите се уште не. Власта се пофали за датумот, ама ни самите не знаат како тоа ќе се изведе. Поради пандемијата сите работи не може, односно таа одлука кога ќе се одржи меѓувладината конференција не може да се каже бидејќи гледате дека целиот свет, па и Европската Унија функционира во вонредни околности, меѓутоа остваривме огромна победа вчера со тоа што ја добивме одлуката која што не можевме да ја добиеме во изминатите 15 години. Јас очекувам дека ќе бидеме многу брзо подготвени со преговарачките тимови. Прашање е како ќе се справиме сега со пандемијата за да се создадат услови за нормално функционирање на тие тимови. Марија Ристаска од Центарот за истражување и креирање политики за Алфа вели дека е нејасно како може Советот на Европската Унија да се состане онлайн, а меѓувладината конференција за почеток на преговорите со Македонија не. Ако судиме според примерот на Србија и Црнагора, тие не биле во ситуација да немаат конкретен датум. Со други зборови, одлуката за почеток не значи и датум. Во самиот факт што и самата комуникација на официјалните лица на Европската Унија, Ван дер Лајен, Борел, го користе терминот вин-вин ситуација, каде што се носи одлука за отпочнување на преговорите, која што за Македонија е необходна и се очекува веќе 10 години, но во исто време се даваат 15 дополнителни услови за Албанија, со што се одговара на стравовите на членовите на Европската Унија во однос на спремноста, подготвеността на Албанија, но и во исто време не согласувањето да се делат земјите. Предпоставувам дека ваквата формулација е тоа вин-вин сценарио на Унијата, да се даде датум за преговори од кога ќе бидат исполнети сите услови кои што ги очекуваат. Прашањето е како лидерот на владачката партија честита датум, а таков заклучок нема од Брисел. Помалку чудни се и изјавите на министерот за надворешни работи Никола Димитров, кој завчера рече дека Македонија конечно започнува преговори за членство, а пак вчера за Радио Слободна Европа рече дека очекува годинава да започнат предпристапните преговори. Јавноста веќе се шегува на сметка на новото славање, присетувајќи се на фотографијата од авион со која датумот беше славен, ама бројки никогаш не добивме.